Во наредниот период не очекуваат уште доста предизвици, ќе се насочиме исклучиво внатре во Крушево и точно во секое населено место. Ќе решаваме горливи проблеми на нашите сограѓани и сѐ она што им е потребно за подобар живот и да живееме во едно подобро и поубаво Крушево. Предизвиците се, како што кажав, трајното решавање на водоснабдувањето во градот и депонијата. Тие ни се најгорливи прашања во моментот, иако е републички проблем, знаеме дека треба, но не е тоа оправдување за нас како локална самоуправа да се справуваме и да најдеме поинакви решенија. Очекувам позитивна кампања, затоа што нема што да криеме. Ние секогаш треба да бидеме во служба нивна и треба да продолжиме да работиме во нивни интерес. Она што претходно кажав е да продолжиме да работиме, да Крушево направиме вистинска успешна приказна на еден град со историја, традиција, на кој сите ќе се гордееме и сите ќе се повикуваме како вистински символ и столб на државата.